Така денес во општина Делчево работна посета е директорката на агенцијата за вработување на Република Северна Македонија, со која што се остварија средби со стопанствениците во повеќе наши локални фирми и компании за да се согледа ситуацијата како тие во нивното работење се справуваа со оваа криза која што ја зафати не само нашата држава, туку и целиот свет и за да види како мерките кои што беа предложени од владата, реализирани преко Агенцијата за вработување, допринесува за да на некој полесен начин сите тие фирми и компании полесно ја пребродат оваа криза и да бидат на некој начин рентабилни и во овој период. Јас можам да истакнам од оваа посета со разговор со сите тие стопанственици дека во голема мерка им помогнале сите овие проекти и активни мерки од владата преко Агенцијата за вработување за да не отпуштаат работници од работа, за да ги задржат вработените и реков да бидат на некој ниво на рентабилност во овој кризен период. Исто така морам да истакнам дека соработката со Агенцијата за вработување и мерките кои што ги спроведува владата е одлична можност за еден целокупен локален економски развој на една општина, па исто така и во нашата општина Делчево, за да сето тоа ние што го работиме како локална самоуправа во однос на инфраструктурата е еден поттик за да може тој локален економски развој да се движи напред, меѓутоа и сите мерки кои што се донесуваат да допринесат стопанството да работи, бидејќи тоа е една целина, една врска со која што сите заедно го креираме тој локален економски развој. Јас верувам дека и во иднина со сите мерки и проекти кои што ќе бидат предложени од владата, процентот на неработеност ќе се намалува, како во државата, така и во нашата општина, и ќе можеме да зборуваме понатаму само за подобар квалитет на живот на нашите сограѓани.